Ajde! Zdravo šefe, imaš neka minutka, lovce nešto? Imam li, kaži slovo. Aj, Medilnijeve lom ne pravi, parta lom. Zašto ne pravi? E pa, sme potrošile 3 milioni и 600 000 евра за 140 патнички возила. Е, шо сакат новинариштева? Мислам, пешки да идеме на работа, во пајто да јаваме конј. Нормално со кола ве веќе да... Криза било ова, она. Преку таси и криза и све, ајде! Кај е криза, криза. Седи, може да седнам, ја право навалим да седнам. Седи, слободи. Кажи. Морам да ви кажам, јаме притисок од премиерот, дека мора да ги намалиме расходите за реклами, за спонзорства и за репрезентации за 50%. 50%? За 50%. Добро, не е тоа проблем. Дали ние завршивме со сите тендери луѓе? Па да, купивме мебел. Жардиньери и тендерот од 6000 евра за перење коли, тоа е завршено. Аха, го завршивме тоа со перењето да, на коли. Да, тип тоа сѐ тоа. Одлично. А што направивме со тендерот за ажурирање на нашиот сајт? Дали е тој завршен? Решена работа, завршено тоа, ако доби вашиот кум. Мислам, да. Тој единствен да. Се пријави. Одлично. Тоа ме радува. Добро бе, крвта не е вода, кумот не е рода. Така. Ајде! Се извинувам, шефе, што ве деранжирам, може да седнам? Седи слободно, кажи што е работа. Што туку пристигна веста, шефе, дека премиерот ги намал пројот на советници негови од 50 и кусур на 13, морало да се штеди. Браво за тач! Значи, браво! Човекот све си знае, не му требаат 50 советници. Браво, супер! А знаете браво. Што читав? Што? Шефе, у Англија, у нивниот завод за ревизија имал 840 вработени и само директорот имал право на службено возило. Останатите вработени дела или со јавен транспорт, или со собствени автомобили. Колега, значи, небе са маре со енглезите. Тоа се луѓе со две леви нозе. Точно. Ај, кажете ни за кој спорт ги бива енглезите? Добро, нешто плеткаат, фудбал, ова, она. Раковет ги бива? Да. Одбојка ги бива? Да. Кошарка ги бива? Значи, ние се боли од енглезите у сите спортови, освен у фудбал, макар што еве ние бевме на Европско првенство. Така ли беше? Нема збор. Лусис не го од Европска унија. Значи, енглезите не ми се репер. Тоа е. Во право сте шефе, али сепак ќе мора да се штеди. А ја почна више да штедам. Значи, не нарачувам кафе од нашето бифе. Варам кафенце дома, носам пластични чашки и штедиме. А, браво, шефе Лалвер. Мора сите да се стигнеме. Нема више бифтеци на државна сметка. Е, нема. Нема службени коли. Ама, шефе, има управни одбори. Мислам, ме сваќате што сакам да кажам, така? А ние сме ви најблиски соработници. И ти си лисица. Добро ви ја сватив пораката. Сите тројца ќе ве бутнам по управни одбори. Тебе во два, тебе во два, тебе во еден се, а? Млад се, разбираш? Почекај, ќе биде. Обично во управен одбор цирката е 2000 евра месечно. Вие двајца по 4000 евра, ти 2000 евра и пак сите ќе живееме среќно и задоволно. Браво, супер, тоа што нема да имаме потреба од репрезентација. И службени возила, тоа нема да ни треба. И не ни требаат службени картички за кафана. Со 4000 евра ше веќе се почастам која сакам кафана у градов и низ државата. И ќе частиш, не само што ќе се почастиш. И шефе. Служете се, за муаветов никому ни збор. Значи да живе штедењето и поштењето. Ей, добро кажано, шефе. Алалвер. Чао и пријатно. Чао.